Почитувани, на 27 јануари членовите на локалниот клуб на СДВМ Штип едногласно ми ја дадоа довербата во текот на следниве две години да извршувам функцијата претседател на младите штипски социјалдемократи. Ја користам оваа можност и јавно да им се заблагодарам за довербата која ми ја дадоа и при тоа да им ветам дека со срце и душа ќе се вложам во успешната и плодната работа на локалниот клуб. На успешната изборна конференција исто така беа избрани и членовите на извршниот и надзорниот одбор на локалниот клуб, па би сакал да искористам оваа можност да ви ги представам. Новиот извршен одбор на локален клуб СДВМ Штип го сочинуваат Илија Зафиров, кој е исто така и секретар на локалниот клуб, Марина Атанасов, кој е и потпретседател на локалниот клуб, Љупче Јанев, организациониот секретар на локалниот клуб, Ангел Кацарски, Марија Смилкова, Марија Јакимова, Даниел Тунев, Ѓорги Керимов, Дејан Колев, Мартин Кангалов, Даниел Наунов, Дејан Анастасов, Кристина Ќосевска, Христина Митрева, Игор Павлов, Виолета Јовевска, Стефан Петровски, Горан Мишков. Во новиот состав на надзорниот одбор на локален клуб СДВМ Штип влегуваат Александар Дошев, Мери Серафимова, Маријан Циприк, Маријана Михајлова, Младен Рунчев. Локалниот клуб на СДВМ Штип, предводен од мене, престојниот период исклучиво ќе се залага во промовирањето и практикувањето на социјалдемократската кауза, враќање на општествена праведност и еднаквост, но голем акцент ќе постави и на огромните проблеми со кои се соочуваат младите штипјани. Кога станува збор за проблемите, овде сомнеж нема, невработеноста на младите е огромна. Силен аларм за погрешната насока во која се движи оваа наша земја. Практично, неможноста за работа и себереализирање ги приморува нашите сограѓани излезот да го бараат со трајно иселувањето во странство. Ние, драги сограѓани, тоа мора да го сопреме. Ќе ги отвориме вратите на локалниот клуб за сите оние кои веруваат во нашите искрени идеи, замисли и цели. Но и за сите оние кои сакаат да се вложат во борбата за многу подобра и попросперитетна иднина. Благодарам. Само името си го кажи, сите ги представи. Рилат Никола, претседател на Социјалдемократската младена. А и конкретно некој проект можеш ли, активност некоја да најавиш? Или програма, имате ли дефинирана? Програмата ја дефинираме, на нареден извршен состанок ќе усвоиме и треба веќе да почнеме со наредните активности кои се ни во програмата. Значи, на наредниот извршен состанок ќе ги дефинираме.